Последни вести денеска добро вечер. На вечерашната седница на извршниот одбор СДСМ ќе ги утврди имињата на 20-тина кандидати за градоначалници за локалните избори кои треба да се одржат во втората половина на октомври. Во јавноста веќе беше потврдено дека Шилегов повторно ќе се кандидира за Скопје, а Заев неодамна од Валандово ја објави кандидатурата и на актуелниот градоначалник Костадинов. Председиштето на СДСМ е Тамара Стојкова. Тамара, состанокот беше предвиден да почне во 8 часот. Дали во меѓувреме време почна? Да, Борче, со мало задоцнување започна вечерашниот состанок по кој што треба да бидат обзнаени имињата на првите 20 кандидати кои ќе бидат во трката за предстојните локални избори. Нова тема во овие вечерашни вести гостува портпаролката на СДСМ Богданка Кузевска. Знам дека е малку рано за некои детали, меѓутоа еве дали може да ни откриете барем од кои општини ќе бидат имињата на кандидатите кои вечерва ќе ги каже лидерот на СДСМ Заев. Напред се, добро вечер за вас и добро вечер за вашите гледачи. Како што кажавте во моментов, извршниот одбор, членовите на извршниот одбор ја одржуваат својата седница, на која што меѓу другото се зборува и за кандидатите, како што спомнавте и вие, кои што прво ќе бидат објавени денеска, кандидати кои што ќе се надпреваруваат, значи ќе влезат во трката за локални избори во 20 општини. Со оглед дека цело време ова цел процес го водиме транспарентно и отчетно околу општините и останатите детали, јас би оставила да биде тоа веднаш после извршниот одбор, бидејќи имаме закажано и пресконференција на која што сите 20 имиња на кандидати ќе бидат обелоденети. Кога ќе може да ги дознаеме имињата и на преостанатите кандидати? Еве како ќе се одвива овој процес? Да, би сакала да се навратам и на претходниот процес, да кажам цело време како течат овие подготовки за до изборот на најдобриот кандидат. Имено се работи за три фази, како што кажавме ова вечер ќе бидат објавени, како претходно што најавивме веќе, ќе бидат објавени имињата на 20 кандидати кои што ќе се надпреваруваат на овие локални избори, најдобрите кандидати кои што ги одбира СДСМ. И секако дека на почетокот на следниот месец ќе следи втората фаза, па се очекува до крајот, значи на август, да бидат завршени, да биде завршена и третата фаза, која ќе се затворат и советничките листи. Станува збор за една обсежна суштинска анализа која што ја направи СДСМ, постојано сме на терен. Ова анализа опфати испитување на јавното мислење, контакт со граѓаните, секако согласно мери системот кој што го има спроведено СДСМ и анкета, односно консултација со членството на партијата. Нашата цел е да дојдеме до најдоброто за секоја општина и секако, како што ова вечер, ќе бидат објавени 20 кандидати кои што ќе влезат во трката за локалните избори. И само накратко, мотото на вашата кампања е најдоброто за мојата општина. Што всушност ќе биде во фокусот на предстојните кампањи? Па, како што кажавме, најдоброто за нашата општина и секако СДСМ. СДСМ е дефинитивно фаворит на овие локални избори. Тоа го покажуваат и сите анкети, го покажува и чувството кое што е на терен, затоа што евидентна е поддршката од граѓаните, евидентно е со оглед на тоа дека и опонентот ВМРО-ДПМНЕ најавија и средби со граѓаните, но не го направија тоа. Така да, значи, она на кое што ние ќе ставиме главен фокус на овие малски средби, граѓански трибини, секако се потребите на граѓаните, нивните барања. Ова е малските средби, граѓанските трибини се еден отчет кој што СДСМ го дава пред граѓаните, но секако и нивните потреби и барања кои што ќе бидат преточени во нашата програма, ќе се направи анализа и секако дел од нив влегуваат во програмата со која што после чесно повторно настапуваме пред нив и ја бараме нивната поддршка и на овие локални избори. Јас ти благодарам многу, тоа беше портпаролката на СДСМ, однос на првите 20 имиња кои вечерва ќе бидат обелоденети, а кои ќе влезат во трката за предстојните локални избори. Ворче. Ти благодарам, Тамара Стојкова, за вечерашното заседавање на извршниот одбор на СДСМ. Како што кажавме, имињата на градоначалниците ќе бидат обелоденети на пресконференција по завршување на состанокот, ќе ја пренесуваме во живо тука на Канал 5. Резолуцијата за црвените линии во преговорите со Бугарија се сопна на уставното име. Премиерот Заев вели дека тие ја поддржуваат, но дека уставното име мора да се почитува од сите. За ВМРО-ДПМНЕ е одбивањето на Заев е само формална пречка резолуцијата да не се донесе. Од ВМРО-ДПМНЕ е најавија дека вечерва за ова ќе расправа извршниот комитет. Деталите ги има Јулијана Николовск.
Во предлог резолуцијата да стои уставното име или СДСМ нема да ја поддржи. Премиерот Зоран Заев вели даваат поддршка за документот подготвен од ВМРО-ДПМНЕ со цел да се изцртаат идентитетските црвени линии во разговорите со Бугарија, но уставот мора да се почитува и резолуцијата треба да го содржи новото име, не негова кратенка или пак старото Република Македонија. Во нашиот устав не пишува дека ние сме Република С. Македонија, ние сме Република Северна Македонија. Граѓаните за тоа прашање се изјаснија на референдум и согласно уставот двотретини. Парламентот во една дискусија од 130 дена, три пати гласајки, го донесе одлуката за нашето ново уставно име. Со тоа што на името Република Македонија се додаде зборчето Северно. И тоа е дел од преспанската спогодба, кој што е закон веќе, а истовремено е дел од нашиот устав. Така да очекувам да се почитува уставот од страна на сите кои што се должни да го почитуваат уставот, а секако политичките партии треба да бидат први кои што го почитуваат уставот. Оваа промена на ставот во владачката партија кој што претходно се изјасни дека ќе поддржи резолуцијата таква каква што е, бе повод ВМРО-ДПМНЕ за вечерва да свика седница на извршниот комитет. Зоран Заев бара формална пречка за незино неносење, за да има простор да се пазари со идентитетските прашања и точките од најголема национално и државно значење. Отварањето на теми што не делат во однос на резолуцијата ја ослабнува македонската позиција во однос на позицијата кон Бугарија. Задача на владата во однос на ова прашање е да не обединува, а не да разединува, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Партијата минатата недела ја пушти во собраниска процедура резолуцијата со подписите од својата пратеничка група. Од кабинетот на спикерот Тала Џафери се уште нема информација кога резолуцијата би можела да се најде на дневен ред. Со законски измени, владата ќе овозможи уште 1100 стечајци со најмалку 14 години работен стаж во предпријатија со доминантна државна собственост да добиваат месечен надоместок до пензионирање. Досега условот беше 15 години работен стаж. Освен ова, владата на денешната седница го утврди и предлог законот за државјанства, кој до собранието ќе се достави со европско знаменце. На седницата владата ги утврдила и текстовите на предлог законот за изменување и дополнување на законот за полиција и на предлог законот за изменување и дополнување на законот за внатрешни работи, со кои се врши ревидирање на конкретни одредби од законот за полиција во насока на постапување по препораките за Министерството за внатрешни работи, кои произлегуваат од извештајот на ГРЕКО за евалуација на Македонија, петти круг на тема спречување на корупцијата и промовирање на интегритет кај централната власт и органите за спроведување на законот, а во законот за внатрешни работи за ревидирање на конкретни одредби согласно извештајот на ГРЕКО. Во изминатите 24 часа е регистриран благ раст на ковид бројките. Од 21 нов случај на COVID-19, најмногу 11 се во Тетово, каде сега бројот на активни случаи е идентичен со тој во Скопје и достигна 65. Починати нема. Од Министерството за здравство велат дека надлежните ја следат ситуацијата во Тетово и оти засега радува фактот што од 65 активни случаи, само 12 се со симптоми и нема хоспитализирани. Според првичните информации, изголемениот број случаи доаѓа од два познати кластера, но здравствените работници имале проблем што некои од ковид позитивните пациенти не давале точни податоци и информации за контактите, како би можело да се спречи создавање кластери околу двата постоечки. Министерството апелира граѓаните да соработуваат со епидемиолозите. Оттаму уште еднаш апелираат граѓаните во земјава да се вакцинираат. Тоа беше последната содржина во вечерните вести. Пријатна вечер.